Во изминатите 24 часа се регистрирани 26 нови случаи на коронавирус во земјава. Од Министерството за здравство информираат: Целосен преглед на состојбата по градови ќе испратиме дополнително, бидејќи дел од потврдените се со работа во Скопје, но место на живеење во друг град. Анкетите сѐ уште се во тек. Со ова вкупната бројка на дијагностицирани пациенти со ковид-19 во земјата денес до 12 часот изнесува 285 лица. Утрово на Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје почина еден пациент на 79 години од Дебар. Пациентот е дијагностициран позитивен на ковид-19 на 23 март, а со влошена здравствена состојба хоспитализиран на клиниката во Скопје на 25 март. Денеска од Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје се испишани девет пациенти, осум од Дебар и еден од Скопје, кои на двата контролни теста се негативни. Нивната здравствена состојба е добра и тие заминале дома.